Од вчера во функција е нов алгоритам за оздравување пациенти заболени од ковид-19. Како што известуваат надлежните, новиот алгоритам се однесува на пациентите на домашно лекување, но не ги опфаќа хоспитализираните пациенти. За прв ден на заболување се смета денот на првиот позитивен тест. За разлика од досегашниот алгоритам, каде со истек од 14 дена беше потребно да се добијат два негативни последователни тестови во 24 до 48 часа, согласно светските здравствени истражувања, сега еден пациент, доколку е асимптоматски, во периодот од 10 дена ќе се смета за оздравен на 11-тиот ден. Доколку еден пациент имал симптоми во текот на болеста, истиот ќе се смета за оздравен по истекот на минимум 20 дена, односно 21-виот ден, само во случај ако последните три последователни дена немал симптоми на болеста. Меѓутоа, многу епидемиолози од нашата држава се противеа против оваа одлука и сметаа дека не е правилна, особено што асимптоматскиот случај кој што е на домашно лекување после 10-тиот ден се смета дека е веќе оздравен на 11-тиот, а неговото семејство останува во изолација цели 14 дена. Но министерот за здравство доктор Венко Филипче во гостување за телевизија изјасни дека зад оваа одлука стои единствено медицинско портфолио, односно врз база на истражувања на МАНУ на 10.000 заболени и според Светската здравствена организација.